имаме седница и ВМРО ДПМН уште на првата точка разговараше за актуелната политичка состојба. Беше поддршка и благодарност од страна на извршниот комитет за сплотеноста на пратеничката група и на коалицијата, предводена од ВМРО ДПМН, кој што покажа дека ја почитуваат волјата на народот и се против вакви наметнати уставни измени по диктатот официјална Софија. Втората тема која што исто така разговаравме во овој контекст е апел и барање до председателот на собранието да не го злоупотребува деловникот. Тој е таму на таа позиција за да овозможи да се носат одлуки, без разлика дали одлуката и се допаѓа на власта или не и се допаѓа. Тоа што Ковачевски и Ахмети се разочарани што немаат едва и 70 пратеници, не значи дека на другите пратеници не треба да им се дозволи да гласаат и да се види дека оваа иницијатива е пропаднат проект на СДСМ и ДУИ. И третата работа која што сметаме дека е политички исправна и потребна за Македонија во овој момент е заклучокот на извршниот комитет дека оваа власт е делегитимирана. Легитимитетот на СДСМ и ДУИ не само во однос на уставните измени, но исто така во економијата, образованието, пензионерите, студентите, стопанството е целосно нарушена. Не нудат решенија, создаваат повеќе проблеми и затоа сметаме дека излезот од ваквата состојба би биле предвремени парламентарни избори во текот на оваа година. Тоа би требало да се договори со консензус, сите политички партии, да ги направат во најкус можен рок потребните измени и дополнувања на изборниот законник и да одиме на избори за да може граѓаните кои што го носат суверенитетот да ја донесат одлуката за решенијата за ваквата проблематична состојба во која што власт ја донесе Македонија.